Allah subhanahu wa ta'ala вели во Куран: "Алам а'хад илајкум, ја бани Адама, алла та'буду шејтан." О синови Адемови, зарем не ви наредив, не обожувајте шејтанот. Не обожувајте го шејтанот, тој е ви е отворен непријател. Шејтанот никогаш не вика: "Дојте, обожавајте ме мене." Не може да го најдеш тој никогаш да вели: "Дојте, обожавајте ме мене." Тој те однесвит во ширк, за да го обожаваш некого друг. Ама тој не вели не обожава, а Allah subhanahu wa ta'ala ти го прави шејтанот за Господ, кога? Кога ти му даваш на неговите наредби, на неговите везвеси, го послушаш и одиш го обожаваш некој друг освен Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ти го прави шејтанот за Господар. Имаш најдено негде во Куран да вели дека јас сум Господар? Кога го однесит шејтанот човекот во куфр, што вели? "Инни бериум минк." Јас се дистанцирам од тебе, се оддалечувам од тебе. "Инни ахафу Аллах." Јас му се плашам на Allah subhanahu wa ta'ala. Тој вели: "Ти си полош од мене." Шејтанот вели: "Ти си полош од мене."